Апокалиптични сцени создава огнената стихија на планината Готен кај Берово. Процена е дека линијата на пожарот е долга 40 километри и тој е сега најголемиот пожар во државата. Засега со огромниот предизвик се борат само беровските пожарникари со минимална и речиси незначителна помош од населението, па дури од оние чии имоти се во ризик да ги снема. Горе на планината Готен во моментот го испуштивме, пошто немаме веќе сила и србеници доволно. Значи, огинот испаѓа надоле на кај Широки Дол. Го напустивме одозгора огинот, спаднавме доле да браниме, имаме шест-седум викендици и стока тука. Во моментот е најзагрозено Широки Дол го викаат овде местото. Има стока чуваат некои луѓе овде, не ми се познати доста. Ако дојде ред да го испуштиме, може огинот да отиде во село Русиново и во село Мачево. Денеска многу малку луѓе, мада сакавме и мобилизација имаше и од општината и од градоначалникот, и ние бараме од сабајле помош. Од државата баравме помош за воздухоплови да пуштат, ни рекоа дека не може, не е приоритет во моментот за планина, гасат по села, значи денеска дали има, ни рекоа 30 луѓе од армија ќе ни дојдат, ние се на се да сме 20, 50 луѓе дека има. Од граѓаните многу малку излегоа, да ти кажам, ич, значи овие што се приватните имоти не сакаа да дојдат. Шансите ни се во моментот многу мали, пошто спаднавме да ги браниме само викендиците, ни требаат жива сила, ни требаат луѓе со гребла. И многу тешко ќе ни оди работата, ама ние ќе седиме док се до последно, мора да браниме да не изгорат викендиците на луѓето. Апелот е да дојдат да ни помогнат нас, за да може да им помогнеме ние на нив. Пошто иде голем пожар, се мачиме, значи 24 сата сме на терен, исцрпени сме, ама не се откажуваме ние сепак. Пожарот на Готен има стаж веќе две недели и неизвестно е кога и на кој начин ќе биде сопрен во неговата огнена инвазија. Ветрот е негов нов сојузник и уште повеќе ја драматизира состојбата. За среќа до овој момент повредени нема, но сосема е известно дека пожарот и во овој момент да биде изгаснат веќе направи големи еколошки, економски и материјални штети за кои се потребни многу години да се санираат.